Се наоѓаме во салата Методи Андонов Чентово на селбата Маџари и овде децата од школата за ракомет Кирил Лазаров 7 под раководство на нивниот тренер Здравка Дамовска, во однос на термините имаат редовно тренинзи. Меѓутоа, денеска еден посебен, далеку од оној обичен кога имаат тренинг, затоа што децата и нивните родители, не само од училиштето во Маџари, туку и од училиштето Блаже Коневски, Ова е прва официјална средба на децата, родителите и Кире Лазаров, бидејќи ретко Кире е во Македонија поради обврските кои што ги има во ракометниот клуб Нант во Франција, но сега во оваа заедничка средба со репрезентацијата задолжително присутен за децата и за родителите. Како ќе помине оваа нивна средба, накратко ќе видите во следните минути, а доколку сакате ракомет, следете не редовно на нашата фан страна на Facebook и секако на Instagram или на официјалната страна на КМГ Спорт. Здраво на сите. Ние се гледаме прв пат сега. Добро, со некои се знаеме, со некои не се знаеме, али како функционира оваа школа, се гледаме прв пат, така? Се надевам дека ќе имаме повеќе прилики во текот на годината да се гледаме. Ние сме, тоест јас сум во постојан контакт со вашите тренери. Вашите тренери ни кажуваат како тренирате, како напредувате, како се однесувате, тоа е многу важно. Ние имаме максимална доверба во вашите тренери, значи сето тоа што ќе ви кажуваат треба да ги слушате, за да еден ден станете ракометари кои што може и репрезентативци, се надевам, кои што ќе претставуваат нашата држава. Јас сум многу задоволен и среќен што ве гледам во голем број и стварно ви посакувам да бидете трпеливи, да бидете упорни, да бидете вредни, да работите многу, да напредувате, да не го заборавите и школата, да учите и школа покрај ракометот. И се надевам дека еден ден ќе станете вие ракометари и ќе бидете задоволни. На време сте почнати со тренирање на ракомет. Јас кога бев на ваша возраст, слободно да ви кажам дека да, почнав од мое пето оделение, но не толку професионално како вас, но вие почнувате во право време, на право место, се надевам, и одбравте правиот пат и се надевам дека ќе станете, тоест ќе ги реализирате вашите соништа, тоест идеи. Со Здравка сме од првиот ден. Веќе имаме само добри коментари, критики, пофалби, пред се страшен педагог, на терен е исто прекрасна особа која што ги води децата напред. Децата ја обожаваат, значи пред се ја обожаваат како тренер нивен, понатака, нели, сите покрупни работи што идат дел од работата што ја работи на терен со нив, децата се пресреќни, ако ми верувате дека живеат за денот кога е вторник, среда и кога имаме тренинг. Оној ден кога немаме тренинг, дури не знам како да кажам дека немаме тренинг. Би сакале цела недела да сме покриени со тренинзи. Стефан, ти беше на кампот? Да. Оваа година прв пат. И кажи ми, Киро, тоа го немаше видено? Од летоска, така? Го изгушка убаво? Како ти е на тренинзи? Супер. Колку пати во текот на неделата тренирате? Три пати. Три пати. Имаш редовност своја или чат пат знаеш да забушаваш? Не забушавам, секој тренинг одам. Секој тренинг си редовен. Добро. И кажи ми, што сонуваш? Ти сонуваш ли еден ден да станеш ракометар? Да. Да? Имаш ли свој идол? Кого го сакаш најмногу? Кире. Значи, ти си еден од нашите први членови, или да кажеме првата генерација која што тренира во школата на Кире Лазаров. Убаво ли ти е? Зашто ми се мислиш нешто? А? Да. Да? Убаво ми е, има друштво, има. Така? Тренерот слуша ли? Да. Да? Се шалите? Се шалиме, играме. Така, ти утре сериозно играш? О, посериозно отколку на училиште играте или како? Да, на училиште играме фудбал, некогаш и ракоме. Добро, ти која позиција сакаш да играш? Што играш веќе? Десно крило. Десно крило. Ама јас сакам, ме тераат десно крило, ама јас сакам лев бек. Како така? Со лево или со десно шутираш? Со, не лев бек, десен бек.